Значит, это раз был украден. Кто? Сонува! Сонува! Что сонува, Синко? Так утро я нова година. Да, Синко, утро нова година, убав ден. Не, убав ден. За нова година иди и добрась, Синко. Не поша, пока у нас не. Защо? Защо е стар? Като е това тъма празна. Нищо не ми донесе. Како не ти донесе, Синко? Велосипедът по делката? Ти ми го купи. А блузата и замърците? Мама ми ги купи. Не, Синко, ти се колна богатски от снег, дека ти добрась ти ги купи. Мама ми ги купи. Не лъжи се. Не поставя веки добрась за мене. Пошто съм само видите. Дека не верувало да го врати на родовите. Вистина ли е ја? Вистина е, учителе. Верувало некакви самовили. Самовили? Какви самовили? Какви вам врати? Не знам, но чудно, дете. Много чудно. Кај е ова сега? Која си ти сега? Јас сум Стефанија, сум билка на минатото. Ти не си само билата на минатото, ти си и вина. Не, јас не сум и не, јас не сум билата Стефанија, јас сум билка на минатото. Стефанија, ти си Ирина. Не, јас не сум Ирина, јас сум Стефанија, сум било тоа на минатото. Боже, Боже, ја гледаш Ирина, а таа ти вели дека е Стефанија. И уште сам овил. Што вараш ти овде сама, сам овил? Јас не сум сама, со мене мајто како сестрима. Јас сум Ирина, сам била тоа на Ирината. Ти не си Ирина, ти си Стефанија. Не, јас не сум Стефанија, јас сум Ирина, сам била тоа на Ирината. Кого варате вие овде две? Ние го бараме Филипче! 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 Ми то да само видите! Тато, ги гледаш ли? Ги гледам, ги гледам. А тоа учител ги гледа? Ги гледам, ги гледам. Лични ли се? Лични се. А само вили ли се? Лични се ко само вили. Ако се лични ко само вили, значи са мовили се! А са мовили по сестри ми! Са ми донесовте? Ти донесовме! Ти донесовме! Ти донесовме! Що му донесовме? Що ми донесовте? Ти донесовме! Ти донесовме! Ти донесовме! Що му донесовме? Ти донесовме! Нищо! Нищо! Тато, не ги сакам повеќе сум вилите! Зошто, Синко, не ли ти е зате... Ти се познаше во мене? Зошто, бе, Филипче, не ли ти е зате ја беа се и се што? Бе, ама сега ми донеса ништо и се никој и ништо! Тато, сакам нова бајка! Нова мајка? Ка ја ти дадам сега нова мајка? Не мајка! Бајка, како по... Бајка! Кажи, бе, учителе, кај нам не е нова бајка? Новата бајка ќе учиме на следниче, а сега остави го нека си сон. И не кажувај му дека утре е нова година. Што да му сажа? Кажи му дека од утре почува неговата нова бајка. Неговата срекна бајка. Спи, Синко, спи, сонувај. Ајде, Филипче, качувај се! Јас имам мој домрас!